Нашите добри предходници, како Абдуллах ибн Мас'уд ради Аллаху анху и други, рекли: «Ел иману нисфан». Иманот се состои од две половини. Иманот е целина, делена на две половини. Нисфуху фи сабр, ва нисфуху фи шукр. Половина од иманот е во сабр, во трпеливост. И половина од иманот е во благодарност. Значи, иманот има две половини. Едната половина е сабур, другата половина е благодарност. Што значи сабур или трпеливост? И што значи шукр, благодарност? Бидејќи секој еден од нас на овој дунјалучки овоземски живот поминува во овие две ситуации. Или се наоѓаш во состојба на искушение, во состојба на болест, во состојба на сиромаштија, во состојба на мака, кога се наоѓаш во овие состојби, се соочуваш со искушенија, а најдобро средство за овие искушенија да ги пребродиш, да ги напунеш, е трпеливоста, саборот. Што можеш да направиш во болест? Освен да одиш на лекар и да се потпреш на Аллах за оджелне, да бидеш издржлив, сабурлија, како што беше Ејуб алейхиселам, кој беше 18 години болен, Ејуб алейхиселам, со тешка болест. Меѓутоа беше издржлив. Дури Аллах Азза ва Джалле го пофали: «Инна ваджаднаху сабирен, ниама л'абди, иннаху аввааб». «Инна ваджаднаху сабирен». Ние го најдоме како Ејуб е сабурлија, е издржлив, е трпелив во таа болест 18 години. Ниама л'абду, колку прекрасен роб е тој, тој на вистина е вистински покајник. Затоа рекол Пејгамбер саллаллаху алейхи ва селем: «Ва'лем ен насре меа собар». И затоа знај дека победата е со издржливоста. Победата е со сабурот. Аллах за оджелне во Куран, ако погледнеш, ќе видиш дека во над 90 места, во над 90 места, Аллах джелне джелалу наредува, препорачува, потикнува, иницира на сабур. Ја ладина амру стајену би собри во сала. О, верници, помогнете се себе си со сабур и со намаз. Во живот, на дуњалу, имаш проблеми, имаш искушенија, биди сабурлија. Со сабур и со намаз може да ги надминеш овие дуњалучки проблеми и искушенија. И затоа Алија ради Аллаху анху ќе рече: «А сабру индел инсан би мензилети рас». Сабурот, издржливоста, стрпливоста, кај човекот игра улога, како што игра улога главата за телото. Уште еднаш. Како што главата е центар за телото, во главата се сместени сите центри, мозокот, и од главата се управува целото тело, сабурот кај верникот игра улога како главата за телото. Значи, без сабур човекот не може да ги извршува наредбите. Без сабур не може да ги избегнува забраните. Без сабур не може да се помири на судбината која Аллах за оджелне е модата. И затоа, рекол Пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем во хадис Бухари: «Мен йетасаббар йусаббирху Аллах, ва ма ути ахадун хайрун ва ауса мин ас-сабр». Кој се труди и се вежба на трпеливост, Аллах ќе му даде трпеливост. Аллах ќе му даде сабур. И никому не му е дадено нешто повозвишено, поголемо, повредно од сабурот, од трпеливоста. И затоа, оној човек кој има сабур во себе, тој е знак дека има иман, дека има вера во Аллах Азза ва Джалле. Втората половина на иманот е шукур, благодарност. Благодарно на Аллах за оджелне. Бидејќи оној човек кој поминува во состојба на благосостојба, на рахат, на спокој, на здравје, на богатство, тој е должен да му се заблагодарува на Аллах за оджелне. Адем алейхи салату ва селям
Prv zbor koji go progovori, koji go izgovori, od kako Allah azza wa jalla mu vdahna duša beše, alhamdulillah. Prv zbor. Adem alaih sallam beše od zemlja. Si tu ne zira, 60 aršini, 60 podlaktici. Kao, telo. Wa nafakhtu fihi min ruhi. I Allah mu vdahna duša. Na kogo? Na Adem alaih sallam. Koja mu vdahna duša, kivna. I reče, alhamdulillah. Znači, prv zbor na Adem alaih sallam, beše alhamdulillah, fala na Allah. Prv zbor so koji započnuo Allahova ta knjiga je, alhamdulillah. Nema reka, bilo sunnet, bilo fars, a da ne počnemo su alhamdulillah, da fala na Allah. Pejgamber sallallahu alaihi wasallam, site njegovi hudbi, njegovi govori, gdje započnuo su alhamdulillah, inna alhamdulillah. Na istina blagodarnosti mu pripaža na Allah. I zato rekao pejgamber sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yarda li 'abd idha akala aklatan an yahmadahu. Allah posakuva od čovjeka koga će jade hrana na kraju da mu se zablagodari na Allah. Zato muslimanot koja sednuva na sofra, kako što rekao pejgamber sallallahu alaihi wasallam, ja gula, semillah, wa kul bijaminik, wa kul mimma jelik. O dete, o momče, ko će sedneš na sofra, reći bismillah, jadi su desna raka i jadi pred sebe. Na kraju što? Reći alhamdulillah. Alhamdulillah, alladhi atamana wa sakana wa jalana minal muslim. Ima i drugi dobi. Znači, posle adanje, blagodarno zna Allah za ođele. Prv zbor koji će go progovorat, koji će go izgovorat, žitelite na džennet, vo džennet. E, alhamdulillah. Dokaz. Alhamdulillah, alladhi sadaqana wa'adahu wa awrafana al-arba natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Fa ni'ma ajru al-amilin. I koga žitelite na džennet, će vlezat vo džennet, će rečat fala na Allah, ona što go veti go ispolni. I zato Allah azza wa jalla koja dođa da go pofali na pejgamber od Nuh alaihi salatu wa salam, pejgamber koji živeo najpoveće, innehu kane abden shakura, veli Allah, na vistina to beše blagodaren rob. Za kogo? Za Nuh alaihi salam. Veli Muhammed ibn Ka'ab, veli Nuh alaihi salam, koga da stavim zalak u usta, veli alhamdulillah. Koga da stavim goldka voda, vikala alhamdulillah. Koga ide oblečem nešto, bilo čorap, bilo obleka, vikala alhamdulillah. I zato Allah go pofalio. Ako Allah go pofalio, Nuh a.s. bideš i bi blagodaran Allah za očele, toga šeko od nas je dođa da mu se zablagodaruva na Allah. Da vikala alhamdulillah, ala kulli hal, fala na Allah za očele na sekoja situacija. Kažu Aisha, žena na pejgamber sallallahu alaihi wasallam, deka pejgamber sallallahu alaihi wasallam tolku dolgo stanuval i stojal vo namaz, hatta je tefektar kadama, buri nozete mu potekuvale, mu otečuvale nozete, stapalata, od mnogo što stojal vo namaz. Ne vo zadružitelni namaz, tuku vo dobrovolni namaz. Pa mu rekma Aisha, ja Rasulallah, o Allah pejgamber, zarem Allah ne ti ti prostim iminatite i idnite grevovi. I on je gumina, to je vojtina. Zašto toliko se moli? Zašto toliko stoji? Zašto toliko se klanjaš? Što reče pejgamber sallallahu alaihi wasallam? Afala uhibbu an akuna 'abdan shakura? Zaram da ne bidam blagodaren rob na Allah dželle dželal. Blagodaren rob na Allah azza wa jalla. Sve ko što treba da budeš za blagodaren rob na Allah azza wa jalla.